Donati Brejmi го постигна својот прв гол оваа сезона и екипата од Охрид победува во Скопје во периодот во кој што имаше најмногу проблеми да го сочува својот гол од вардаровите напади. Непредвидливоста на надпреварите во првата лига, нерешителност, груба грешка на Гачевски, ударот на Јакија го извади од гол Илијата Шарковски, потоа топката заваши во нозете на Донати Брејми, 77-ката на Воска Спорт, на вистинското место го матира одбранбениот ред на Вардар кој беше во петте